Секој од нас копне да биде безбеден. Надежта е она што не води, а сигурност е она што ни дозволува да се чекориме. Тоа е раката што не држи цврсто и гласот што вели не си сам. Вистинската сигурност не е во зидовите, туку во луѓето, во довербата, во заедништвото. Веќе 80 години чекориме напред, сигурни заедно. Македонија осигурување, Виена Insurance Group. Фудбалот не би бил магија доколку кога е 40 на степени плюс престане да се игра. Така било од секогаш, така и сега, еве и ова лето, и овој јуни, па ќе биде до крајот негде до средината на јули како доаѓа. Зборуваме за светското клупско првенство во фудбал што се игра во Америка. Она што е веќе почнато, она што веќе го гледаме по телевизиите и она што е историско другото. Да, светско клупско првенство во организација на FIFA велат историско, веројатно историско бидејќи е прво од 15 јуни до 13 јули. Од недела до недела веќе се играат 3-4 дена. Така, сакав само да појасниме за нашите гледачи зошто велиме историско, кога знаеме дека имало оној светски куп што беше фудбалски, но сега е светско клупско првенство. Историското е што е прв пат толку многу репрезентации, името да речам му е сменето како светско клупско клубови се извинувам, така? Ете не влече да, на репрезентација. Кога ќе речеме светско првенство, не влече на репрезентација, зборуваме за клубови по автоматизам. Велиме историско затоа што прв пат во вулкава бројка, до сега оно беше се одигруваа такви надпревари, нели како беше шампионот на Европа со шампионот во што игра, но сега прв пат е во овој формат. Де факто, ова е некој вид продолжување на славниот некогашен Toyota Cup, кога игра победникот во Лига шампиони во Европа и победникот на Лига шампиони или од Јужна Америка. Таа е генезата. Таа е генезата. Паметиме 91 година Црвена звезда играше со Коло во Токио и победи Црвена звезда 300-0. Па потоа тоа се трансформира во мини клубско светско првенство со 8 екипи ми се чини. Па нешто фаворизираните Реал Мадрид, не знам, Ливерпул паузира во првото коло. А де факто сега идејата на FIFA и да не речем на фронтменот Джани Инфантино е 32 екипи од целиот свет. Тоа е некако светско репрезентативно првенство што е Апсолутно. Само што е клубско. Знаеш што е интересно? Интересно е што можеме да видиме клубови кои што во други прилики ретко можеме да ги видиме, да не речем сега оно на интернет, на овие телевизии што се приватни, па не знам FIFA канали, не знам што може тој што сака да гледа, но оние што се научени да одат на стадион, така. Нели, да игра некој Флуминезе или синоќа која гледавме со Дортмунд утакмицата, ретко можело да се сретнат тие екипи, а сега на ова светско клубско првенство токму тоа може. Ја разберам идејата, меѓутоа ти како да имаш црвен телефон со Джани Инфантино, па нешто со него шерувате и правите маркетинг на ова светско клубско првенство. Не знаеш да. Затоа што претседателот на FIFA се обидува истото да го објасни низ разноразни средства за комуникација дека светското клубско првенство со 32 екипи од 20 земји е глобализација на фудбалот. Па и така е. Па добро, така и е. Де факто е така. Па дали глобализацијата на фудбалот не подразбира и учеството на репрезентација? Ама сега зборуваме за клубови, не зборуваме за репрезентација. Не може глобализација да биде. Тоа е малку маркетички трик на Добро, кој како го гледа? Јас на пример баш така го гледам како Инфантино, иако не дека сум некој специјален фан, но и зашто да не сум да речам, значи е глобализација на фудбалот, затоа што никогаш до сега не можело де факто да се сретнат тие екипи во некој вид надпреварување, освен да не бил тој Toyota Cup или не знам како бил тоа. Добро, таму играат двајца. Значи сега се игра во формат, се игра во како се вика во групи, како што се игра светското фудбалско првенство, она репрезентативното што го знаеме сите. Значи 8 групи по 4 екипи играат меѓусебно еден со друг. Во наредната фаза, во осмина финалето, одат првите две првокласирани од секоја група, тоа се 16 екипи, пак не влечена репрезентација. Да. Во колку градови се играше во Америка? 11 градови. Значи 32 клуба од 20 држави
Така. Во колку градови? Во 11. Во 11 градови во Америка. Да. Тоа што сакам еве веднаш на почетокот да го кажам дека продукција Скок, значи ние двајцата имаме добиено акредитација од FIFA за ова светско клупско првенство и нашите потврдени акредитации со доскора мејл, доскоро значи има некои посебни специјални специфични правила за ова надпреварување сега прво историско да го речем. До вчера завчера немаше потврда за можноста за подигнување, односно беше интересен моментот кај што FIFA вели не можете да си ги подигнете акредитациите со самото отварање на првенството додека не добиете специјален мејл. Сега дозволи ми, ти имаш едно светско првенство, ја имам 9, купуваме 10. Да. Искуството вели дека ова е прв пат, многу добро го акцентираше ова. Значи никогаш FIFA не ни известувала нас кои сме барале акредитација низ тој системот. Кога може да ги подигнеме акредитациите? Со самото почнување на првенството можеш да си подигнеш акредитација било каде. Така е. Не, таа информација имавме во првиот ден по одобрување на акредитацијата, по потврдување. Дека нема да може да ги земе. Сега беше нешто друго. Тоа што сакам да го споделам како информација, ќе завршам ќе почнам со завршетокот, значи отом потом ќе кажам. Продукција Скок е во план да известува од Америка. Планираме завршницата да биде тоа, но како што почнав отом потом. Да се потоа зборуваме за завршницата од едноставно спортски, фудбалско, па дори и финансиски причини, бидејќи сите надпревари се играат во еден град, во едно место на MetLife стадионот во Нью Џерси, Њујорк, блиску до Њујорк. Таму ќе се играат 6-7 надпревари од четвртфиналето, полуфиналето, финалето. Сето тоа е тука лоцирано на еден помал простор и веројатно ќе се направи природна селекција на квалитетот, таму ќе играат најдобрите. Така барем планираме и очекуваме. Тоа што јас не знам да ги кажам градовите кои се претходно, ај не е ни важно, може секој да ги види и да ги изгугла. Нашиот план е за завршницата, таа се игра во Нью Џерси. Значи на стадионот во Нью Џерси. MetLife стадионот. MetLife стадионот, таму ќе се играат четвртфиналните, двата четвртфинални дуела. Ке биде интересно. Мислам дека од 4-те, како е, две четвртфинални, двете полуфинали се играат, да, и финалето. Тоа што сакам да го кажам е нашата потрага да купиме покрај акредитациите што ги имаме за наши пријатели, за луѓе со кои што соработуваме. Пробавме и да обезбедиме, односно да купиме карти за надпреварите и влезници, значи уште од сега, иако не се знае кој ќе игра во четвртфиналето на ова светско клупско првенство, уште од сега картите се веќе на крајот, а минималната цена за картата е 270. Ова директно Инфантино ти го кажам. Не, ова е влезено 270 американски долари е најефтината карта за да влезете на MetLife стадионот, позади голот, некаде трети, четврти ред од озгора понадолу. Ајде, одиме една кратка пауза и можеби ќе почнеме за прв пат со нашите пријатели од QB Македонија, ќе пуштаме реклама една. Да, QB Македонија застана за продукција Скок, спортскиот магазин Скок, во координација со нашите спортски пријатели од Спортското радио 90,3. Ќе се обидеме нешто заеднички да изработиме. Веќе е најавено гостувањето, нашето гостување на брановите на Спортското радио. Ќе имате можност да чуете дели од тоа. Ајде видиме да видиме што QB Македонија сакаат да ни порачаат, имаат некоја годишнина, ќе видиме, па ќе одиме со уште еден блок од студио. Секој од нас копне да биде безбеден. Надежта е она што не води, а сигурност е она што ни дозволува да се чекориме. Тоа е раката што не држи цврсто и гласот што вели не си сам. Вистинската сигурност не е во зидовите, туку во луѓето. Во довербата, во заедништвото. Веќе 80 години чекориме напред. Сигурни заедно. Македонија осигурување, Виена Insurance Group. Продукција Скок со своја новина во овие летни жешки денови, во соработка со нашите долгогодишни пријатели од Спортско радио,
во единственото спортско радио во Македонија, јас не знам дека постои друго, и еве малку нека биде како фалба со првиот спортски бренд, да го кажам, како пишан медиум, што ние нели како продукција Скок потоа го трансформиравме во ова што сме денеска. Одиме заедно, значи одиме да продуцираме спорт, влегуваме во ова светско клубско првенство како еден заеднички проект со тенденција за живи здрави и понатаму. Тоа е најважното, за тоа потоа, меѓутоа ова е само загревање за главниот настан до година светското фудбалско првенство во Америка 2026 година. Тоа што можеби ќе забележите во позадина, ова радио не е случајно тука, значи во позадина може да слушнете дека ни е пуштено спортското радио 90,3. Значи, ова е тоа, имате реклами во позадина, малку ќе стишам, подоцна ќе го пуштам погласно. Сакам да кажам дека заедно со спортско радио стартувавте денеска, го стартувавте тој проект што го подготвуваме, иако да бидеме искрени, кратко време подготовки не се ова нешто, не знам што, меѓутоа пријателството и соработката траела со години и се надевам дека ќе трае. Беше гостин во спортското радио. Полугостин, ко домаќин. Ко домаќин или некако така. Во суштина професионален разговор на тема светско клубско првенство, на тема известување од таму, шерување на информациите, она што е интересно и за нашите гледачи на YouTube каналот Дургутов, секако и за слушателите на спортското радио 90,3. Кој беше домаќин денеска во радиото? Дино беше прекрасен водител. Поздрав во позадина, Ристе Влахов. И до Тони, и до Ристе, и до Зоки, и до сите. До Кико. Добро, нема не знам како ти е точно идејата, значи луѓето ќе можат да слушнат на спортско радио што зборувавте со Дино денеска, темата е светско клубско првенство, но ете сакаме ние... Ние ќе ги повториме дел од тие работи во нашето студио. Така. Некој дел ќе ги елаборираме поситно, да речем, ќе ги расиплиме. Во суштина е да видиме што е ова светско клубско првенство, што се случува, која е идејата, што мислите во разговорот што го имавте со Дино, бидејќи навистина не знам и навистина ова снимање го правиме откако веќе емисијата е отидена во етер, значи после тоа да кажам, а не ја слушав во живо, ќе ја слушам подоцна во прикажувањето. Немав можност, еве да бидам искрена. Ме интересира што мисли Дино, каков му е впечатокот на Дино за ова до сега што се игра. Сега да ти кажам, Дино, за разлика од тебе, малце има критички тон кон твојот друга Џани Инфантино. А зошто бе? Зошто такво чувство имате? Не, може и гледачите наши да имаат, ама не ме интересира зошто. Се обидуваме малку шерецки сето тоа да го објасниме, меѓутоа како да кажам, последната изјава на тренерот на Парис Сен-Жермен. Добро, на Енрике. Луис Енрике. Вели, навивачите во Америка се забавуваат, се ладат, вика, под клими на стадионите, се пијат пиво, вика, а ние, вика, во навод фудбалски умираме. Да. Тоа е добро, сега, една изјава на еден тренер не значи дека тоа треба да се глобализира, дека на сите ниво. На почетокот имаше реакции. Јас повеќе, например, би рекла околу публиката. Публиката, например, по тоа што го гледаме на телевизија, не може да овие што пренесуваат, не се полни стадионите. А во тој контекст сакам да кажам и за околу пренесувањето. Луѓе го прашуваат, не можеме да гледаме. Да. Ајде им кажеме како и оваа тема ја отворивме со Дино во студиото на Спортско радио 90,3. Колку дозволуваше времето да го објаснам тоа таму, овде во нашето студио во продукција Скок ќе кажеме нешто повеќе. Значи, апсолутно се создаде една атмосфера, една како да кажам, фама, едно незадоволство и кај мене, и кај тебе, и кај оние со кои комуницирам на оваа тема, дека нема преноси во живо. Дека нешто ова е се скратено, дека некој дурма е ова на FIFA. Не знам како да го објаснам. Добро, како и да е, така е, но не е така. Значи, денеска, во овој 21 век, каде што сите имаат телевизии, каде што ние можеме да продуцираме тоа што сакаме преку YouTube каналот, значи, некој мора да се
Еве да пуштиме малку. Јас најлека наредните 2 часа информации пристигнуваат од светот на спортот. Да, добро. Они со редовната програма. Не уште, значи, ја чекаме повторувањето на емисијата, тоа чекаме, ако се чуете што чекаме, повторувањето на емисијата, ќе имате можност еве на некој начин вака да го слушнете преку нашиот канал. Ќе позапрам само за да си ја завршам мислата. Значи, луѓето плаќаат за да пренесуваат. И не може сега, ајде спорт клуб го нема арена или не знам кој, ако не платил да пренесува. Мене ми е тоа многу нормално. Тука си посебно од мене, доста добро го знаеш ова таа IT техника и овие поврзувања. Мислам дека е добро да не ти влегувам ја во збор, многу добро да објасниш како ние го инсталиравме тоа на нашиот телевизор во продукција Скок. Пред да објаснам, еве сега ќе ви кажам. Кога продукција Скок, нашата камера, мојата камера да речем, снима на терен. Дали е тоа надпревар, дали е тоа некој случување, дали е тоа некој настан, и кога потоа, а се случува, и нашите гледачи знаат и гледаат, и они ми кажуваат, ве има ваму, се случува да биде кропиран, односно да биде исечен дел од видеоматеријалот и да биде презентиран на друг канал, на друг медиум. Од нашиот видеоматеријал, односно од твојот Така, видеоматеријал. да, ова е во тој контекст, сега го кажам, ти ме инспирираше само со ова. Значи, еве последно имаше YouTube канал Дургутов. Значи, ние двајца покрај YouTube канал Дургутов го имаме и YouTube канал Скок Production. Скок Production емитува, може да најдете таму содржини од YouTube канал Дургутов, но емитува и некоја друга содржина. И сега имавме едно, нема да зборувам детали, прекрасен видеоматеријал снимен од мене во Италија на едно наше училиште кое што беше да не представува таму со македонската изворна песна. Само дигресија, со гледаност околу 16-18 што е изворедна гледаност. Така, значи е пренесено и превземено од телевизиите, пренесено и превземено од националните телевизии. Така, пренесено и превземено, а никаде нема клубско првенство се реализира. Еве го за кој што зборуваме ќе продолжиме. И со многу малку практични информации, но тоа видно барем кога станува збор и за програмата на Спортско радио 90.3 ќе се минува драстично, затоа што таму ќе го имаме секако нашиот драг пријател на радиото и долгогодишен спортски работник, и ако сега во секој сосема други води, сепак тука е со бубамарата. Станува збор за господинот Милче Дургутов. Првото видеото. Добар ден, добро ве најдов и поздрав до слушателите на Спортското радио 90.3. Ви сте еден од ретките влюбеници во фудбалот што имал шанса и да прошета практично низ светот, да види многу големи спортски настани. Еве се подготвувате ли да заминете во сите американски држави? Ја да одговорам. Некој план во нашата најнова агенда, и ако ми дозволите едно 10 секунди на дигресија, во последната средба со нашиот селектор Андон Дончевски, ова е апропо твојата најава, популарниот Дончев ми вика, Мјалчо си бил секаде на сите светски првенства во Австралија, ми си бил повели, мојата куќа ти е отворена, да дојдеш и Австралија да ти се враќа. Еве и во оваа емисија поздрав Чичко Дончо до тебе. Поздрав, он е еден од нашите најредовни гледачи на YouTube каналот од Австралија, од Мелбурн. Еве не повторам со фудбалот во Америка на, како што го најавуваат од FIFA и Gianni Infantino, првото историско светско клубско првенство. Да, првото историско светско клубско првенство, како ви се допадна вас прво идејата да се реализира? Одека зборувате на таа. Ставови реагира и професионално Одека зборуваме за тоа. Многу контроверзни. Не беа задоволни во овој период од годината да има такво нешто. Апсолутно. Испрашени си, сморени Ова е си. ноторен факт и не треба да се бега од тој податок, од тие информации кои беа пласирани на највисоко можно ниво. Зборувам за врвните раководители на Реал Мадрид, Бајер Мюнхен, не знам, Парис Сен-Жермен. Просто веќе си немаше обидата во оспоред, кои го општо прифатил. Само што завршија првенствата, последната изјава на нема време за одмор. Знаеш како е, FIFA е сила, држава во држава и тука нема компромис. Ако FIFA го наумело тоа, да, ама некои викаат и FIFA е мафија по мафија, ама некои држава во држава. Ти не праш. Да, ако имаше тенденција нели да донесе тоа и финансиски бенефит, видовме од $250 падна сумата на 50 па и помалку долари за карта, па дури на студентите им нуда една карта за $20 плюс 4 гратис. Излегува $2. Ова информација е опозит од информациите за завршните направи, каде што цените се уште стојат. Соединетите американски држави, нивниот маркетинг кој таму е развиен на највисоко можно ниво,
значи они буквално знаат од 1 цент да направат 10 центи. Има непривлечни надпревари, 10-0 кои требаше се. Байер Мюнхен со Окланд. И сега кој бе сака да гледа Байер Мюнхен со Окланд 10-0, ама кој ќе дојде у четвртфинале, кој ќе се издвоја. Па затоа и цената е сега, знаеш и ти. Преку различни средства. Финале Лига шампиони да гледаш Црвена звезда со Барселона. Маркетинг мислам, ова е апсурд, да нема телевизиски права. Не е апсурд. Купено некоја компанија него сето да води. Ај попушти го да го чуат платформа. Која случај на сино ќе открив. Да ми помогнеш како точно се викаше Dazzle, на англиски чита дизајн и гледам рекламите. Добив некоја информација околу тоа ќе го објаснам. Меѓутоа во суштина лично не памтам на 9 мондијали сум бил. Ајде европските да не избориме, таму е покриено медиумски до крај. Ова е некој абсурд каде што не само Македонија, зашто мислиш дека голем број на држави се исклучени од директните преноси. Да, навистина јас не паметам кога не сме имале апсолутно никаква слика што се или не говорам за некој голем спортски настан и термините се жалеа голите на Реал Мадрид еден Винициус кој доаѓа од исклучително Бразилни земја која што е исто така има големи и високи температури, треба да играат во 15 часот на план. Не, тоа е лудница. Најтопло. Тоа е лудница. Абе, у Катар ништо не ви фалеше на светското првенство, не ви беше топло, сега ви е топло. Види се, да бидеме реални и објективни. Значи ќе можете да се ја слушнете емисијата на радио, ќе видиме ако имаме можности ние да ја залепиме, да не речам комплетна како видео материјал на YouTube каналот, не знам како тоа би излегло. Малку ќе позапрамке да се слушаме, меѓутоа и да кажеме да се доречеме. Треба еднаш за секогаш да застанеме. Значи кој е организатор? FIFA, па FIFA ќе пласира тоа што сака? Значи FIFA прави сега монопол на известување. Не е така. Не е така. Платформата, како ја кажа, Dazzle. Која го има на медија. Ајде кажа. Значи дали го пренесува целосно нашите медии. Поентата е тој што платил може да пренесува. Тој што не платил не може. Во конкретниот случај FIFA вика Dazzle ќе биде платформата. Дали ти зема парите за да гледаш фудбал? Не. И па шо ви е проблемот? Ке си влезете. Малце чудно, имаш право. Значи ке си влезете во инсталирај во апликации, како би се вика тоа, Play Store. Си влегувате во Play Store, си ја инсталирате апликацијата Dazzle, црна квадратче, црно квадратче Dazzle, да го кликнете ќе ви излезе. Бесплатно го инсталирате на сопствениот телевизор и бесплатно гледате се што се продуцира од Америка, од светското клубско првенство. И не знам што е тука нејасно. Исто како што се враќам на разговорот пред да прекинам кога почна емисијата радиото па да ја слушнеме. Значи, не може некој да снима и да пренесува и да вложува во тоа труд, личен, средства, не знам што све, а некој туку така да влезе и да си го земе и да си го продуцира како свое. Не бива таа работа. Фудбалска федерација на Македонија снима, медиумите превземаат, но тоа е со амин и со дозвола од ФФМ во интерес на гледачите на се. Ова е нешто сосема друго. Не може бе Другутов да влезат и да ги земаат моите снимки без да... Чекај, слушни го, пушти го да го чуат изнад. Вадено. Значи, е само една фрапантна цифра ќе прочитам. Ова што видам пред мене оригиналните награди на FIFA Media Hub. Значи, за самото учество, Океанија добива 3,58 милиони долари. Еве Океанија. Еве купила Океанија, Окленд. Или, например, интересно, еве Европа, 12 учесници има, таму 10 држави по 2 и Франција и Австрија мислам по еден има. Наградниот фонд за учество збори. Значи, не збориме дали ќе победиш, тоа е друг награден фонд. Джани Инфантино Мангурски ги подела на два дела. Го делат фондот од 12,81 милион до 38,19 милиони. Значи, официјална изјава на FIFA. Ова е увод ќе го кажат за платформата Dazzle. Официјална изјава на Джани Инфантино е дека, условно кажано, златните резерви на FIFA, паричниот фонд, парите на FIFA, не се чепнати, не се намалени, а FIFA дава 1 милијарда долари награден фонд. Од кај се парите? Ама сега,
Ама некој ги дал парите. Ако трне некој да истражува како е FIFA, па знаеме како заврши. Не викате, ама не е во за FBI или за CIA. Нити е за Скотланд Јард сега да истражува. Поентата е, кој си платил, ќе си гледа. Кој не си платил, може да има дазан платформа бесплатна и да си гледа. И не знам зошто е тука чудно. Ако никоја телевизија, нити Арена, нити Марена, нити не знам кои светски, шпански, италијански, амерички, не знам какви. Не дале ништо за да пренесуват. Како бе сакате да пренесувате? Нема, овој сега дазан е собственост на FIFA. Значи Джани Инфантино дава ексклузивни интервју за нив. Па не сум истражила, ма може и да е. Значи они монопол на информирањето си направи. Синоќа, ако не ти го наплаќа? Чекај малку. Гледавме два надправили. Флуминезе Дортмунд и Бока Јуниор со Ред Diamonds. Знаеш каков маркетинг направија за дека публика ври на стадионот? Саш да кажеш сервира тоа што Па, молите се. Они не, ова не е у негативна конотација. Ние се обидуваме да го расветлиме. Јас не ти негирам. Дали не, ма ја не те негирам, ја не знам дали гледачите ќе се сложат или не. По мене тој што има ексклузивно право на пренос, треба да го почитуваш. Има ексклузивно право на пренос, платил за тоа, вложил за тоа. Ако ти дозволи бесплатно да го превземеш, благодарам. Ако не ти дозволи, сакаш да го превземеш, плати си и тоа е тоа. Тоа е глобализацијата на Инфантино, кога пола свет не гледа. Ама зашто не гледаат да за платформата функционира секаде во свет? Може би немале доволно реклама за да ја споделат и да информираат како може да гледа. Може држи тоа. Како јас ја знам да за платформата? Ајде одмора. Еве го. Двата направи. Флуминезе Борусија Дортмунд и Бока Јуниор со кој беше измеш. Овие кореците. Ај одиме, да. Одиме со уште една краток джингл, реклама што и да е. Секој од нас копне да биде безбеден. Надежта е она што не води, а сигурност е она што ни дозволува да зачекориме. Тоа е раката што не држи цврсто и гласот што вели не си сам. Вистинската сигурност не е во зидовите, туку во луѓето. Во довербата, во заедништвото. Веќе 80 години чекориме напред. Сигурни заедно. Македонија осигурување, Виена Иншуренс Груп. И се тоа што го направи FIFA со светското клубско првенство, кој рековме најде на лоши коментари, несогласување од големите европски предсе клубови, па дури јужноамериканците реагира и на некој начин тест за светското првенство. Мислам дека може да се смета како тест, иако Америка има доволно фудбалско искуство, пред се од аспект на организацијата и од аспект на медиумска покриеност и од аспект на организација на гледачите и посетителите, така што лично мислам дека не може баш да се смета како генерален тест од овие 3-4 аспекта што ги наведи. Тоа американците знаат да го прават и не им треба ладна проба. Може мексиканците, канаѓаните ќе бидат. Ги заборавме. Некаков вид генерална проба и тест кога е во прашање таа финансиска конструкција на FIFA, која по мое ведување длабоко навлегува во тие финансиски води и да кажам ова е во таа суштината финансиска добивка на историското светско клубско првенство. финансиска Тука лежи заедно. Средниот исток сега. Не можам да ги дефинирам, зборам за Саудитска Арабија, Катар, Обединетите арапски емирати и така натаму и така натаму. Моите неофицијални информации велат дека како да го кажам тоа, дека тие се главни на ова светско клубско првенство. Сега ова не можам да го потврдам со некоја информација или теза, меѓутоа $1 милиарда еве некој да ги даја FIFA да остане на истото салдо, некој ги дал. Некој го покрива тоа напред. И Се што да тоа што се вика. И сега околу тимовите, еве европските тимови веќе видовме дел нели односно одиграат на превари и големиот Реал Мадрид, Манчестер Сити, кој што според Ај вака, јас сакам, ќе го оставам малку спортско радио тивко да биде. Сакам само да кажам за сите оние фанови како јас на фудбалскиот клуб Барселона, можеме да си гледаме и да си чутиме, Барселона не игра на ова светско клубско првенство. Значи, добре, и Вардар не игра, еве ја како симпатизирам. Имаше начин навивач на Вардар и Вардар не игра. Значи имаше начин на кој што можеше да се квалификуваш, Барселона не успеа да дојде до тоа и така. Што е поентата? Сакам да кажам,
дека остануваме на линија со Спортско радио, остануваме на линија и со Джани Инфантино и со FIFA Media Channel, канал, како и да го наречам. FIFA Media Hub. Hub, така е. Со сите информации околу ова светско клупско првенство, немој да се лутите затоа што нема на телевизија, барем јас така мислам, или лутете се ако ви е полесно, можете да си гледате на DAZN платформата, не знам зашто нема реклама, нити негдека прочитав некој да сподели. Еве, тоа е малку чудно. Еве, ако не знаат, еве продукција Скок, односно ние да ве информираме, инсталирајте си ја бесплатно програмата на телевизија, вие велите таму со Дино, може ќе ти наплатат, не. Значи, на телефон мислам дека се наплаќа некои $10, а и да е $10 да дадеш за да гледаш фудбал цел месец бесплатно, све што се случува таму, па не знам што е тоа проблем. Нич не сакаме да даеме бе ни еден динар за да гледаме фудбал. Прекрасно го објаснуваш ова. Вчера ти малку се умори, јас или завчера кога беше релевантно, јас ги гледав и настаните од студиото на DAZN, платформата, продукција, телевизија, не знам како да ја наречам. И ми остави впечаток, имаат едно гранде, големо студио, ајте сега по-големо не сум видел. И јас го видов студио. 3-4 фудбалски звезди коментираат, сега да не одам во анализа, она кој сакам да го потенцирам. Тиаго Силва, капитенот на бразилската репрезентација од 2014 година, играше за Челси, за нови европски клуби, сега игра за Флуминезе. Капитенот на Флуминезе. Даваше изјава после на преворот, и они го пренесуваат тоа целосно. Сега што кажа Тиаго Силва, можете да најдете, да видите, да не ви пренесувам, меѓутоа, самата платформа пред која стоеше Тиаго Силва беше како стакло со сите спонзори на FIFA, на глобалниот свет, на сите оние кои го подржуваат, нели, според Джани Инфантино, глобално фудбалот, и преку тоа стакло се гледа Тиаго Силва како зборува, а во позадина врие од публика. И јас си остави прашални, дали се тоа гледачите, тя не се отишли тие после на превару. Ама гледај, или го слушаат Тиаго Силва на микрофоните на стадионот. Значи, гледајте што прави FIFA. Значи, Америка е Америка, можеме да зборуваме што сакаме, Америка си има добро испланирано околу... Случајно е ова вака во Америка с првото светско клупско првенство е во Америка. И случајно ќе биде до година живи здрави светското, твоето 10-то, светското фудбалско првенство во Америка, Мексико и Канада. Тоа ќе биде бум, тоа е друго. Има едно интервју на нашиот YouTube канал, ќе го вратите малку назад, мислам дека минатата година, со популарниот новосаѓанин србин Миле Пица, како му беше презимето право не знам, во Србија нема кој не го знае, а и во Македонија многу. Миле Пица излегува. Да, ќе ви излезе. Што кажува, може ќе се потрудам и да извадам исечок од тоа видео и да ви го пуштам на YouTube каналот. Што кажува Миле, ќе видите и зашто има право да кажува и да му веруваме. Што кажува Миле по повод светското првенство што ќе биде следната година? Не знам дали нешто зборуваш и за ова клубско првенство. Зборуваш и за неговите конекции со Интер Мајами, каде што учествува со директно со акција. Сакале да признаеме или не, Америка го движи светот. Америка е сега центарот на случувањата на фудбалот. Симнете си апликацијата DAZN, тоа што е интересно да го знаете е дека може да си ги вратите сите надпревари што не сте ги гледале, да ги пуштите да ги гледате, што тоа ретко која телевизија го дава. Така е. И во овие... Чекај, не се одјаво, јам нешто да кажам. Повели, кажи, не, повели, кажи. Значи, официјална изјава на Джани Инфантино, тоа е интересно за гледачите на продукција Скок. Парафразирана, Джани Инфантино вели ќе го глобализираме фудбалот на светско ниво, сакаме секаде да допре, сите да добијат шанса и поентата му е една голема држава, мокна како Соединетите американски држави како Америка, ќе направиме се и ќе успееме фудбалот да биде број 1 во Америка. И ја го слушам, го гледам и си викам да ми извините и вие и тој се шекнал. Може ли европскиот фудбал да биде спорт број 1 во Америка? Пред рагбито, пред нивниот фудбал, пред бейсболот, Ред Сокс од Бостон, ќе бидат помалку популарни, и пред НБА. Ајде одговори на тоа. Еве сега, немам одговор, само ќе те потсетам на... Или Джани Инфантино забрани. Ќе те потсетам само на филмот или серијата кој што и да гледал, се едно го има во двете. Монтевидео, Боктевидео, на Драган Бјелогрлич.
значи каде што доаѓа Арман Асанте, се вика глумецот, кој што е во филмот Менаџер фудбалски од Америка. Значи на првото светско фудбалско првенство во 30-та година американците имале пуштено свој човек, тоа не е измислено. Имале пуштено свој човек како некој менаџер да ги гледа кога ги врбува југословените, нели, да што играат за Југославија за репрезентацијата на турнеја да ги носи. На турнеја да ги плаќа. Значи Америка уште 1930 година сакала да го носи фудбалот у Америка, а сега 2025 може со целата моќ што има и пари, што да кажеме друго. Джани Инфантино и Наташа Петровска Доргутов versus Мјалчи Доргутов 2:0. По 10 пат ви кажувам во оваа емисија, инсталирајте си ја Дазан, ќе си ги гледате надпреварите, многу е убаво и интересно да се гледаат надпревари кои што никогаш до сега не сме можеле да ги видиме од Јужна Америка, од Азија, од Африка, од не знам каде со европските клубови. И во овие топли, жешки, пеколни денови во Македонија можете да отидете во QB Македонија да си направите едно осигурување против пожари, можете вие да се осигурате ако планирате да патувате негде да летувате или како ние што планираме да патуваме, здравје Боже, патничкото осигурување ќе оди преку нив. Патничкото осигурување, QB Македонија ви нуди многу поволности, обратете се во QB Македонија, компанија која што е стварно со највисоко реноме за осигурување во оваа држава. Во годината кога слави јубилеј. Во годината кога слави јубилеј. Доколку ви се допаѓаме, можете клик на лайк, клик на subscribe. Слушате Спортско радио, дечките се топ, спремни, подготвени. Гледате продукција Скок. Се гледаме со следна емисија. До скоро. Секој од нас копне е да биде безбеден. Надежта е она што не води, а сигурност е она што ни дозволува да зачекориме. Тоа е раката што не држи цврсто и гласот што вели не си сам. Вистинската сигурност не е во ѕидовите, туку во луѓето. Во довербата, во заедништвото. Веќе 80 години чекориме напред, сигурни заедно. Македонија осигурување, Виена Иншуренс Груп.